Според материализмот, во раните времиња на развој на човештвото, луѓето наликувале на животни, не знаеле за Бог и немале поим за морал. На оваа представа, христијанството го спротивставува учењето дека првите луѓе живееле во блаженството на рајот, а подоцна следел гревопадот и изгонувањето од рајот. Треба да кажеме дека преданието за правичното блаженство на луѓето и подоцниот пад се зачувани во митологиите на многу народи. Меѓу сите тие преданија има големи сличности. Од тука ќе се прашаме, не е ли библискиот расказ само еден од тие митови? Може ли да се однесуваме кон него како кон вистинска историја на човештвото или треба да го сваќаме само како алегорија? Пред да одговориме на овие прашања, да појасниме што е мит. Грчкиот збор «mythos» означува воопшто расказ, историја, предание, приказна, најчесто расказ за богови и херои, тоест за предисториското минато на човештвото. Јазикот на митот е јазик на символите. Реалната историја, станувајки мит, се облекува во зборови и слики, кои што имаат символично значење. И колку повеќе еден или друг народ се оддалечува од вистинската вера, тоест од верата во едниот Бог, реалната реалност, што била првобитно вградена во неговата митологија, се повеќе се изопачува и придобива фантастични, митски црти во негативната смисла на зборот. Но, некакво зрно вистина сепак се зачувува во секоја митологија. Токму тоа ги објаснува сличностите меѓу различните митологии. Библискиот расказ се разликува од древните митови според тоа дека тој припаѓа на богоизбраниот народ, на единствениот кој што ја зачувал вистинската вера. Ете зошто во тој расказ не продреле изопачувањата. Тој го запазил преданието неповредено. Уште повеќе, црквата се што е напишано во Библијата прифаќа како богооткриена вистина, тоест како вистина откриена од самиот Бог преку негови избраници, учители, апостоли, пророци. Во таа смисла, библискиот расказ е реална историја, а не алегорија или бајка. Но, како секој древен расказ, и тоа е напишан на символичен јазик. И секој збор, секоја слика во него бараат толкување. Ние разбираме дека небото и земјата се символ на нешто позначајно од нашето астрономско небо и од нашата земјина топка. И змијата, која што била најитра од сите полски зверови, не е обична змија, туку некаква зла сила. Се до последната буква во Библијата е вистина, но не треба се да се разбира буквално. Ние би го определиле библиското раскажување како символичен расказ за вистински настани. И така, откако го создал човекот, Бог го вовел во рајот, градината која што тој ја насадил во Едем, на исток, како што е запишано во Библијата. Рајот бил даден како имот на човекот кој што тога живеел во потполна хармонија со природата, го разбирал јазикот на животните и тие му биле послушни. Сите стихии му се подчинувале како на цар. Господ го направил човекот кнез на овој век и господар на се видливо. Ниту оган го горел, ниту во вода потонувал, ниту звер го повредувал, вели преподобен Макарије Египетски. Лицето на Адам зрачело со сјајна слава. Тој бил пријател Божји, престојувал во чистота, царувал над своите помисли и бил во блаженство. Во Адам престојувало Словото, тој го имал Божиот дух во себе. Словото што престојувало во него, за него било се, и знаење, и чувствување, и наследство, и учење. Бог пред човекот ги доведува сите животни, за да види како ќе ги нарече тој, та како што човекот ќе ја нарече секоја жива душа, така да и биде името. И Адам им дава имиња на сите зверови и птици, тоест ја познава смислата, скриениот логос на секое живо суштество, бидејќи што е името. Нешто повеќе од обичен симбол или условна ознака на едно или друго суштество. Името,
како максимална збиеност, напрегнатост на осмисленото битие воопшто, е основа, сила, цел, творештво и подвиг на целиот живот. Името е неразделен дел на секое живо суштество. Давајќи му на човекот право да го нарече со имиња целото создание, Бог, како да го воведува во самата срцевина на својот творечки процес, го повикува кон сотворештво, соработка. Адам требало да го познае неизреченото устройство кое што секое животно го носело во себе си. И сите тие доаѓале пред Адам, признавајќи ја со тоа својата служителска положба. Бог, како да му вели на Адам, биди творец на имињата, кога веќе не можеш да бидеш творец на самите созданија. Со тебе ја споделуваме славата на творечката премудрост, да им имиња на оние на кои што јас им дадов битие. Бог го воведува човекот во светот како свештеник на целото видливо создание. Тој единствен од сите живи суштества е способен да го фали словесно Бога и да го благословува. Целиот космос му се врачува како дар за кој што тој треба да принесува фалбена жртва и кој што треба да му го возвраќа на Бога како Твое од Твоето. Во таа непрекинлива евхаристиска, тоест благодарствена жртва на човекот, е смислата и оправданието на неговото битие, на неговото постоење, а исто и неговото најголемо блаженство. Небото, земјата, морето, полињата и планините, птиците и животните, целото создание, како да го делегира тоа правосвештеничко служење на човекот, за да го фалат Бога преку неговата уста.